Универзитетското радио, универзитетската телевизија на Универзитетот Гоце Делчев, еве, на некој начин сака се вклучи во оно што е барање на граѓаните, на студентите за информации повеќе за актуелната ситуација. Сакаме да придонесеме за да се фрли повеќе светлина на прашањата околу она што со што првпат држава се соочува. Може би првпат во поглед на коронавирусот, може би постарите веќе паметат и за други епидемии, и за други слични ситуации, но потребата од одговори на прашањата ќе се обидеме, барем за студентите, за тие кои што не следат, да ја задоволиме со разговор со еден од професорите на Факултетот за медицински науки на Универзитетот Гоце Делчев, кој што во својата област има реноме, кое што дава за право да очекуваме одговори и мислења кои што се релевантни. Станува збор за професор доктор Вело Марковски, професор инфектолог и предава инфектологија на Факултетот за медицински науки. Студентите голем дел од вас сигурно го знаат, а и граѓаните ќе можат сега да слушнат размислувања кои што се надевам дека ќе ви разбистрат малку од се во ова што го имаме, бидејќи малку имаме и страф, имаме и паника. Токму затоа бидете со нас и следете го ова што имаме да ви го кажеме. Професоре, добро дојдовте во нашата универзитетска телевизија и Университетското радио. Вие со студентите имате контакт како професор, но во ситуацијава имаме воредна ситуација, нема настава, па вака мислам дека добро ќе биде да малку да се подружиме со студентите, но и со јавноста. Да, ви благодарам на поканата. Добро ве најдов. Имавме контакт да со студентите. Ние првото предавање во новиот семестар, така и се погоди, ние нели гледам да ги предавам респираторни, зборувам за четврта так година, респираторни инфекции на почетокот и ние веднаш проговоривме за коронавирусот, значи актуелни сме. И тоа еве за останатите, колегите од останатите години, ја веројатно е оваа наша телевизија гледана и пошироко. Добро е да поразговараме на оваа актуелна тема и секако ние како Факултет за медицински науки имаме голем број квалитетни професори, имаме квалитетна настава и секако имаме што да кажа. Така, јас ние најавивме на нашата страна на УГД FM и на УГД на социјалните мрежи дека ќе оствариме разговор со вас и дел од прашањата се практично до она што веќе ни беше поставено. Меѓутоа јас прво би ве прашал сепак бидејќи станува збор за високо образовна установа која што има свое место во држава, еве во една ваква и актуелна ситуација, каква е важноста на самото високо образование, на професорите, на лекарите кои што се ангажирани на Универзитетот Гоце Делчев, но секако и на кадрот кој што излегува и досега излезе од Универзитетот? Така. Морам да споделам дека јас кога прв пат дојдов на УГД да предавам, на првиот час имав една многу добра генерација. Ја беа втора генерација и после првото предавање они побараа десетина од нив, професоре, сакаме да разговараме. Добро. Вака ми рекоа, вие професоре, ние сакаме да научиме. Дали вие ке не буткате? И да не буткате. Ние никој не проверил дали знаеме. Тоа беше додатен мотив, нели јас сум по карактер таков. Значи, сметам дека кога нешто работиме, кога веќе губиме време, треба да биде тоа навистина сработено како што треба. За стрејка и од управата на УГД ние досега, значи воопшто сме немале пречки или некакво влијание да олабавиме критериум или така натаму. Држењето на еден висок критериум, не само од мене, голем број на професори држат висок критериум, доведе до тоа да ние вадиме многу квалитетни доктори. Тоа се прошири во Македонија. Почна да зборува дека од Штип излегуваат добри доктори. Тоа резултираше со запишување на многу поголем број студенти, така да ние сега дури имаме студенти повеќе и од колку што можеме да ги нели капацитетот што ни дозволува. Одговорно тврдам дека докторите, јас и тогаш им реков и цело време им викам, ние имаме друг проблем. Ние имаме проблем со самодовербата. Јас им кажувам, еве се гледаат колку е значењето на една превентивна гранка или клиничка гранка инфектологија. Постојано го досаден станав на предавањата дека еден лекар, ние вадиме матични доктори, 90% од патологијата ќе му видат инфекција. И за стрејка ние најдовме добар одговор во УГД, ние имаме инфектологија која се предава во два семестри, 2+3, 3+3, така да имаме огромен број на часови и малку ние. И сега сваќаат веројатно и студентите колку е важно, ве гледате сега милиони луѓе или милиони средства, милиарди, веќе 150 милиарди и веројатно сега полесно можеби некој од нив ќе се реши да специализира инфектологија и така натаму.
значи доминира овие интервентни кардиологи и така натаму интервентна медицина, кои во рец спасуваат луѓе, меѓутоа инфектологијата или епидемиологијата спасуваат милиони. Така, ово што е актуелна ситуација, има реално има паника меѓу граѓаните, реално има страв. Можеме ли, еве, за почеток само да поясниме некои недоумици околу тоа, која е разликата меѓу коронавирусот и грипот? Колкава е смртноста, колкава е опасноста? Тие работи да им ги разјасниме на почеток на нашите гледачи, колку треба да се плашат и на што треба да внимават? Самите коронавируси, таа фамилија коронавируси кои се открени првпат 1965 година, воопшто не се сватени сериозно, бидејќи се многу присутни. Значи во делот од таа фамилија, значи предизвикуваат или се наоѓаат, не мора да значи дека предизвикуваат сревни инфекции, меѓутоа се наоѓаат во столицата на многу деца што имаат пролив, дел од нив прават горно респираторни инфекции, односно ринити, настинки, кои ги имаме ние понеколку пати во годината и кои има голем број на риновируси, респираторен сисицијален пара, инфлуенца С, и тука е и во моите предавања го има како некој четврти или пети причинител на ринити е и коронавирус. И тој до сега не ни прават проблем. Иако нашите студенти многу добро знаат дека било која вирусна инфекција, од овие што ги набројав, или друга, знае да даде по тоа компликација како секундарна бактериска пневмонија најтешка. Најчесто дава синузит, бронхит, меѓутоа како пневмонија тоа се умира. Тоа е многу незначителен процент. Сега, овој вирус ни мутира 2002 година, 2003 беше пикот како SARS. И сега по втор пат COVID-19, односно некои веќе го викаат како SARS-2. Постои мала разлика и во морфологијата, нако се работи за RNA вирус, кој е со најголема RNA во себе, и малку во епидемиолошките карактеристики, за разлика од коронавирусите, или целата фамилија, овој COVID, и во клиничката слика. Значи, малку поголем процент на примарни, односно другиот корона не дава воопшто примарни пневмонии, примарни вирусни пневмонии даваат само повирулентни вируси. Ово има таква способност да направи, тоа е тоа што плаши. Значи, примарните пневмонии треба да не плашат. И од дел од пациентите што умираат поради тие примарни. Еден дел остануваат секундарните бактериски пневмонии, тие си стојат. Дури тие се со зголемен и процент, и во 1% умираат од акутен респираторен дистрес синдром. Нашите студенти го знаат, веројатно на интерна и на овај објаснување им ја, значи еден синдром на нагло откажување на белите дробови, слично како пулмонален едем. Само кога имаме пулмонален едем е кардиогена овај причина, таму притисокот во артериолите е висок, нели, поради застој на крв. Кога тоа не е случај, нели, кога не е кардиоген шок, а нагло прекинуваат, односно основната функција белите дробови ја губат, тоа е тој овој акутен респираторен дистрес синдром. И тие се двете главни причини, ако ги поделиме пневмониите на примарни и секундарни три, причините од кои сега овој коронавирус прави смрт, многу поголема од останатите. Меѓутоа, паниката ја прави затоа што е нов вирус, затоа што се уште не знаеме кој е изворот на заразам, се пренесува од човек на човек, меѓутоа се спомнуваат животни, се спомнуваат риби, птици и така натаму. Значи, тоа кај народот прави паника, бидејќи ние имаме многу по-сериозни заболувања, со многу поголема смртност, со многу поголеми оштетувања, дури скоро да нема човек што не носи по неколку вируси во себе, по неколку бактерии, тоа дури голем е процент од наносители на стафилококус ауреус, значи таа. Тоа луѓето не се разболуваат, или односно одреден процент се разболува, ние сме ги прифатиле како болести, живееме со нив и си ги решава здравствениот систем. Сега се, да, повелите. Пардон, се направи паника повеќе од притисок на јавноста и со некој образложение, што ми е нов вирус, ние знаем исто колку докторите. Или исто знаеме колку инфектолозите, или колку инфектолозите што работат респираторни инфекции. Значи, не е можно тоа. Ние, еве, дури да некој од нив е поинтелигентен од нас, меѓутоа, ако ние 30-40 години работиме една патологија, некој што ќе чита 2 дена не може да знае повеќе. Меѓутоа, си дадоа за право и политичари, и јавни личности, даваат мерки, даваат предлози, и доктори, ортопеди, хирурзи, кои не си ја гледаат нивната работа, туку даваат сега овај мерки во инфектологијата или епидемиологијата. Ние имаме многу солидна инфектологија. Јас секаде потенцирам инфектологијата на Балканот е на
врвот во инфектологијата во свет. Дури и лично сметам дека во тие бордови на Светска здравствена организација задолжени за следење или за справување со инфективните заболувања, во секој момент треба да има барем еден од бивши југословенските инфектолози, бидејќи сме во врвот. Меѓутоа, ние сме некаде маргинализирани, меѓутоа, гледате во пратењето на сите епидемии и пандемии што биле, имаме најдобри резултати. Спомнавте, да, постари сме, памтиме 72-ра вариола вера. И гледате како се справи тогашната Југославија, тогашниот систем. Ниту ја загрози Европа, ниту ги загрози граѓаните, со мерки ја стопира со најмал број на смртни случаи. Надлежните прават, преземаат мерки за да не се шири, да нема контакти колку може меѓу граѓаните. Меѓутоа, да се задржиме на оно што Светската здравствена организација го има. Дали се тоа доволни препораки кои што се да се избегне контакт, да се внимава? Што мислите за тие мерки? Така, значи, Светска здравствена организација е таа која диктира во светот околу овие инфекции. И би требало да е така, верувам. И така е, и во главном се многу успешни во сузбивање, односно во уништување на многу болести. Од полио ерадицирано е, од дифтерија немаме и така натаму. Меѓутоа, евидентно е дека и они можат понекогаш да направат некој пропуст, тоа се виде со пандемијата во 2009-та со грипот. Има они сериозни пропусти тука. И во номенклатурата, и во мерките и така натаму. Сегашниве мерки, знаете што, мерките се во ред. Они ги поделија на 4. На 4 групи, значи држави, и оставија голем простор на државите, националните држави или собствени стратегии да се промовираат кои може би ќе бидат подобри. Значи, они дадоа да првата мерка да луѓето кои имаат до 20 на заразени да само информираат и само од нив ги изолираат. Така да поделенето е во 4, како оди, нели последната кога веќе ќе има голем број на авто, нели, да не бидат импортирани случаи, него случаи внатре добиени, да веќе овај се види што ќе се правили да се остави државата сама да презема мерки. И овие мерки повеќето државите веднаш ги прифатија. Значи нема алтернатива. Дури таму каде што имаше алтернативи, притисокот на јавноста ги спречи тие алтернативни, може би, мерки кои одредени држави со завидно ниво на науката сакаат да ги спроведат. Така да ние се најдовме во една ситуација и добро е што ги преземавме мерките, бидејќи епидемиолозите објаснија. Сакаме да направиме пресек. Ни се враќаат многу италијани, има таму паника, имаме голем број на граѓани, ке ни се враќаат, дај да направиме пресек. Ги затворим, значи, отидовме чекор понапред од тоа што бараше Светска здравствена и мислам дека е добар, одличен потек, бидејќи сето тоа ке направи, ке ни даде време да се доорганизираме, да направиме доктрини. Доктрините треба да ги направат експерти, нели, што, кои се критериумите, кога една пневмонија е тешка, кога треба да иде во болница, која ќе се лекува дома, ако се лекува, нели, со кои антибиотици, ако е секундарна. Значи, сите тие доктрини сега ни дадоа време, треба да ги направиме сега, не треба да чекаме. Понатаму, да се доорганизираме кој, како, што, каде. И сето тоа, мислам дека овие мерки, еве, гледаме дека ние воопшто немаме таков врв, немаме пик, немаме голем број на заболени и очекувам да немаме, бидејќи мерките се обсежни и сосема доволни. Во таква ситуација, еве, можеби добро да се каже на граѓаните, бидејќи тие се плашат од се. Значи, се размислува во насока што да правам со кесата која што ќе ја фатам да донесам до дома некој продукт од маркет. Дали има опасност ако фатам некој производ кој што го фатил некој пред мене? Кога ќе влезам внатре, прво мијење раци и така натаму и така натаму. Што мислите за тие недоумици на граѓаните? Значи, тука, вака, сега, вирусот не е чудовиште. Значи, инфектологијата е една наука со многу причинители, меѓутоа, доброто е што скоро сите причинители имаат своји законитости, свој карактер, како живеат. Тука имаме секогаш се објаснува со вирулентноста на самиот причинител, вирусот. Колку е он способен да направи болест? Он може да влезе во еден организам, и тоа нема да направи болест. Потоа инфективната доза. Колку е тоа? Еден, два вируса не може да направат. И 100, и 200, и 1000 не може да направат болест. Ке бидат уништени од имунитетот, специфичен, неспецифичен, не е битно. Од тој аспект, коронавирусот е респираторна инфекција. Така.
Значи сега не се знае, се спомнуваат, рековме, животни како извор, меѓутоа од човек на човек се пренесува. Респираторните инфекции се пренесуваат со зборување, кашлање, кивање. И во, со тоа се исфрлат огромни количини на вируси и тој што ќе дојде нели во допир ќе се зараз. Директното пренесување е ретко, премногу се потенцира. Значи директно, што значи директно? Ако вие се накашлате директно на, на раката, па се поздравите, па тој се ги трза очите. Нели во некоја слозокожа. Значи повторно е прашање колку са вируси кои сте на таа рака. Вакви раритети на кесето, значи тоа е скоро никако неможно да сега од, од такви вируси или не знам вирусот живеел на кондури и така натаму. Затоа што има на тоа, на... Значи вирусот не е чудовиште, да се разбереме. Толку. Значи вирусот, вирусот не може да живее без клетка. Надвор од клетката има полуживот, сега овде спекулират бидејќи не се знае. 9 дена нема шанси да живи или не знам колку дена. Не знам, толку значи, на метал, повеќето, толку на пластика. Повеќето се со, со часови полуживот, 2 до 4 часа. Не влезивам во клетка, он ќе умре. Он не може сам да обстане. Тоа е основната разлика меѓу вирусот и бактерија. Е сега, во вакви нели, спутуми, скашлоци има клетки, може и таа клетка малце подолго. Меѓутоа, тој да е жив, ја изгубил вирулентност. Тој прашање се и колкава е таа дозвен, шансите да се направи така болест се минимални. Токму затоа интересни се, јас затоа ќе ги направам некои прашања што беа поставени. Околу ќе сиѓате и ќе кажат, чевлите и облеката со кои сме оделе надвор, каква е опасноста. Дезинфицирањето на влезовите со хлор, со солна киселина. Како да се дезинфицираат влезовите? Ракијата, алкохолот со 61%. Ајде потоа на маската. Околу ова, околу овие дилеми, дезинфекција значи, права кои овие средства што ги спомнавте ги уништуваат сите, солна киселина така натаму. И тоа не е спорно, добро е да се дезинфицира. Не е никаков проблем. Е, тоа значи... не дека дека ќе помогне многу. Значи не е проблем, нема многу да помогне. Околу ракијата да се насмееме, таа веројатно да, би е... делува кога некој постојано би ја држал 24 сата во уста, нели, повремено и носот да го испира или да пие преку нос. Ама... Значи, мала е контагиозноста на вирусот и тој дали пил или не пил ракија, значи не се разболил не ради ракијата, току значи, мала е контагиозност. Значи, во секој случај препорака Google докторство да не се применува. Така, главен, главен проблем, нели го рече тоа професор Огнивски, ќе биде гуглизација на медицината, кога секој стана доктор, јас и во моето, нели, мојата околина или овај другари со кои играме шах карти, кога ќе се најдеме нели пред овие забрани, сите околу мене зборува за корона, никој мене не ме прашуваше. Сите знаја повеќе од мене. Тоа е... Интересно е тоа во секој случај. Сега за оно што го гледаме, луѓето се со маски, луѓето се со ракавици. Колку заштитуваат и колку, как, на кој начин да се употребуваат за да има каква таква заштита? Добро, маските секако заштитуваат од било која респираторна инфекција и, и, и не е во ред. Меѓутоа, многу е важно, јас им го кажувам и на, на студентите. Значи, ако некој кива или кашле и знае, не доаѓите на предавање. Значи, и само свеста е важна. Значи, ако знаеш дека си болен, или некој некаде, или во продавница, или на утакмица, ако е болен, не треба да оди там. Ако веќе оди, стави маска. Значи, маската која ја носи инфициран човек, многу ги штити многу околните луѓе. Значи, ако и тие носат, тоа веќе е дупла заштита. Иако самата маска може да пропушти вируси. Меѓутоа, нема да пропушти многу вируси. Пропушти малце, неколку, стотина, не знам колку. Меѓутоа, кашлањето нема да биде на метро и пол, две да исфрли три каплички, туку ќе биде маската. Значи, со тоа веќе е сега, самите маски треба од време на време да се менуваат. Бидејќи се постои опасност пак за самиот пациент, тие бактерии кои ги има во нормалната флора, кои се задржуваат на маската сега да ги вдиши повторно или некако при вдишување под лабоко да ги внесе под лабоко и така натаму. Значи, маски треба да се менуваат. Ракавиците исто така, зошто да не штитат од милион причинители, пак ќе штитат и од, од овој вирус, ако евентуално дојде во, во контакт. Вие сте стручен во областта на инфектологијата и имате многу трудови поврзани со грипот, со инфлуенцата, со вирозите. Колку науката може да помогне овде и на кој начин? И оно што досега го има направено науката. Бидејќи сепак говориме за една високообразовна установа, треба тоа да го опфатиме најмногу според мене. Така, значи науката најмногу помага. Ние знаем, имаме неколку предмети, овај микробиологија, инфектологија, епидемиологија, имунологија и знаеме како
човекот, значи, имунитетот, меѓутоа се бори против овие причинители инфекции. Меѓутоа многу инфекции, многу од овие причинители се совладени со наука, со знаење, на природата, со начин на пренесување, со нели патогенезата на болеста, со спречување на последиците или компликациите и така натаму и така натаму. Значи од аспект сега на коронавирусот исто така. Добро е што почнаа да излегуваат трудови во престижни списанија, во Lancet, во British Medical Journal, во JAMA и така натаму, каде што, видите, овие трудови од јануари 2020, февруари 2020, во нормални услови, не можете да го отворите во овие списанија. Тоа да го платите. Ќе видите само абстрактно. Сега не ги пуштија слободни. За да можеме ние што пратиме, да видиме сега од колегите кои веќе ја имаа болеста во Кина, добри трудови, на многу високо ниво медицината, значи по тие трудови што ги анализирав, неколку десетина труда, анализирајќи повеќе болници, повеќе трудови во провинцијата, нели, во Хуан, во Кина. И од таму сега имаме веќе сознанија и за овој COVID-19. Пред тоа ние немавме. Сите споредби беа со коронавирусот. Нели, со SARS-от. Така, нели, да. Со да. SARS-от. Меѓутоа сега имаме веќе сознанија доволно, веќе имаме, излегуваат обработка на податоци. И индиректно од науката ние можеме и многу да заклучиме. Сега во еден труд од таму, од тие во тие трудови од кинеските, излегуваат дека секундарните пневмонии, кои им беа некаде околу 16% во таа серија, беа од ацинетобактери од клепсиела. Индиректно ние како луѓе од таја фела, нели, што работат со инфекција, веднаш знаеме дека тоа се пневмонии добиени од респиратори. Тие причинители живеат во респираторите. Во нормални услови ретко се добиваат тие грам негативни резистентни, многу резистентни причинители. Следење на епидемиологијата, податоците, смртноста во Италија, зошто е поголема смртност, директно одма кажува за нивниот систем, за каде е насочен нивниот систем, на што потенцираат. Ние имаме соработка со делот универзитетите на Еразмус, доаѓаат наши студенти, одат. Студентите кои доаѓаат од Италија се многу солидни. Меѓутоа, нивната организација, нивниот, барем ја зборам за учебникот за инфектологија, многу лошо организиран, поглавијата, не учат синдроми, туку учат само етиолошки причинители. Меѓутоа, никој пациент нема да ти каже што е болен етиолошки. Тој ќе ти каже што го мачи. Нашата инфектологија е поставена синдромски. Ние од тој синдром па гледаме кои можат да бидат причинители, па кои се најчесни. Значи, многу имаме поинаква овај поставеност. Значи, имаме добра основа. Добра основа. Друга работа, инфектологијата, спомнав, Балканот е многу добра. Многу важно, тоа го знаат моите студенти. Угада, еден од ретките универзитети во светот, што инфектологија учи од учебникот број 1. Тоа е Мендел, овај и така натаму, нели, автори, коавтори, Бенет и Николсон, кој беа, значи Мендел е водечкиот. Тоа е учебник кој се апдетира секои 3 години, околу 4000 страни. Ние одиме предавањата по него. Значи таму е се проверено. Сите поглавја се напишани од експерти. И нашите студенти многу знаат. Проблем е да веруваат дека многу знаат, бидејќи кои ќе дојдат во некоја средина, кај матични доктори или во некои средини каде што ќе им доминира тој што е мислат дека повеќе знае по искусен, не, они знаат многу. Е сега, реков, за мерките може да кажеме на крај што можеме да чекуваме, што мерки натаму треба да се преземат, но многу е важно за мене, и мислам дека е важно од аспект на вашата струка, што Македонија може да научи од државите кои што се соочија, од Италија, од Кина, од другите држави. Што можеме да извлечеме како поука во целата ситуација? Тоа е многу битно, да, нели, во животот се вика интелигентниот човек учи од грешките на другите. Така. Нали, не од собствени грешки. Ние имаме таа стрејка да веќе имаме доволно искуство. Превладува едно како да го кажам, едно однесување на нас од Европа кое не е соодветно, нели? Ние кога се јави во Кина, тоа е нивни проблем. Ние мислевме како SARS-от, нема во Европа, нивни проблем е. Така мислевме дека да, нема да се 90% од тие 2 милиона или 6000 дневно умираат во Африка, па нас што ни е гајле, они умираат. Меѓутоа, еве гледате, не е така, светот е многу поврзан, лесно се комуницира, така да треба да се следат епидемиолошките ситуации секаде.
Од друга страна, тенденцијата на Западна Европа да се минимализира инфектологијата. Еве еден пример, значи голем број на војни и човештва, царства се ради инфективните заболувања. Еве, јас бев изненаден пред многу малку време, ние цело време читаме, дојдов до податок дека балканските војни ги решила колерата, дека турската војска пола умрели од колера, не дека и затоа се толку лесно истерани. Значи науката може многу да помогне, искуствата на другите многу. Сега ние гледаме во Кина, веќе знаеме што умираат ради трудовите, науката во Кина. Епидемиологијата во Италија не насочува. Значи сега таму имаме форсирање на таа интервентна медицина. Они имаат многу добри анестезиолози. И сега ајде сега тие се главните. Е сега да, бидејќи, и дојде во Италија да помага. Главните ги лечат анестезиолозите, затоа имаат толку смртни. Бидејќи не се решава со респиратор. Нели? Короната, ковидот, атипичните пневмонии и така натаму. Да, се создава во јавноста таа дилема, имаме ли респиратори, немаме ли, дека тоа е најважното во ситуацијата. Што е улогата на респираторите? Дај да поясниме, бидејќи... Да, значи респираторите имаме доволно. Респираторот само дише на место од пациентот. Тоа е многу добар кога имаме операција, нели, хирушка интервенција, кога имаме пациент во кома, кога имаме пациент со мозочен удар, кога имаме сообраќајки и така натаму. И пациентот, нели, од некоја причина не дише или лошо дише. Има некаква си причина која површно диши и така натаму и не извршува основната функција на размена на гасови. Или парцијалниот притисок на кислород треба да го држува во крвта. Периферната сатурација се гледа бројот на респирации и бројот на срцеви удари. И се тука има разни протокли, шеми и така натаму кога треба да се стави пациент на респиратор. Значи, кога имаме вакви инфективни заболувања, тоа некако стана исто тие младите агресивно одат, нели, кон ете такви интервентни медицини, многу лесно се решаваат на поставање на респиратор. Значи, сега имаме пациент кој самиот диши. Значи, вам имаме пациент кој не диши, оправдано е да се даде респиратор. Респираторот само диши, тој не прави подобра размена на гасови и така натаму. И може да појачате кислород, и така појачате кислород може да направите и поголема штета, нели? Сега имате бели дробови кои во најголемиот дел се оштетени алвеолите и нема размена на гасови. Тука респираторот може би ќе помогне, може би нема да помогне. Еве за споредба, јас можам да дадам два примера, не знам колку не дозволува. Просторот кога беше пандемијата со така наречениот, нели, свински грип, тој не беше свински грип, не би се задржувал, меѓутоа имавме исто голем број на пациенти. И ние имавме јас работев на респираторното одделение, имавме две одделенија каде што имавме во секое време понекаде 35 пациенти за време на таа епидемија. Сите пациенти на болница доаѓаат со тешки пневмонии, билатерални, масивни пневмонии. Мислам дека не ни умре никој или еден пациент го симнавме во интензивна нега. Во исто време, многу помлади пациенти беа лекувани во таа интензивна нега со пневмонии кои беа прашање дали беа пневмонии. Со некаква си лоша периферна, нели, оксигенација, ми тоа е зима, ладно, пациентот има температура, кој ќе го ставите, тој ќе покаже 90, така и секој ќе покаже, сатурација периферна, исплашен со тахикардија и го става на респиратор. Он има, мислам дека, голем процент. Ето тоа, мислам дека половина од пациентите им умре. Значи, во исто време, исти причинител, иста патологија. Нешто слично сега добивам информација од Италија. Пациентите кои се останати дома имаат многу поголем процент на, односно помал процент на смртност, многу мал процент на смртност. Са, не значи дека може би останува дома полесните, меѓутоа да поставите вие да хоспитализирате 70% со корона, па не е карантинска болест, да поставите 12% од сите заболени. А знаеме дека 5% дава тешки заболени короната, оно ковидот, COVID-19. Так. А вие 12% поставате на респиратор. Значи прелесно ги постават. И тука имаат проблем. И ќе имаат проблем ако продолжат. По тој аспект кај нас досега изгледа добро да работите во таа стратегија. Значи досега ние имаме превентивни мерки, немаме многу заболени и веројатно да видиме, значи ако останат да решаваат инфектолозите кои се суспециализирани за респираторни инфекции, и ако они, нели, јавност или некој друг не издоминира од другите колеги од другите области, бидејќи тоа е можно да некој се наметне и така натаму, мислам дека ќе биде добро менаджирани.
Ако не, ќе видиме. Значи сега сме фаза на спречување и тие мерките се за спречување. Можно ли е кај нас да одиме во негативна конотација? Еве, ако прогнозата на Министерот за здравство беше дека може би за месец дена можеме да доеме до 2000 заразени, можно ли уште повеќе тоа, можно ли е и кои се опасностите што можат да ни се случат? Кој е најцрното сценарио според вас? Па, вака, ние треба се навикнеме да живееме со коронавирусот. Без разлика, кој може би ке се повлече, па ќе го нема пак десетина години вака мутиран, или ке се јави нова мутација, или истиот ке ни се врати многу повирулентен, може до година. Тоа не знае. Значи, кои се прогнозите? Со вакви мерки и со веќе нели пролет на вратата, со децата ако не идат во школа, јас мислам дека може би нема да постигнеме 2000. Разбирам, 2000 за епидемија, респираторен причинител е многу мал број. Значи, ние, ако земете критериуми за прогласување на епидемија од грип, треба 5% во одреден регион да биде опфатено. Значи, дури тогаш да се прогласи епидемија. Те колко е тоа на 2 милиона, може да ме да израчунам или во Штип, треба да има 5000 болни, па да прогласите овај епидемија. И сега тука малку се отиде со, бидејќи се исплаши овај светот, се отиде со пониски проценти, пониски вредности. Не очекувам да се јават, бидејќи имаме добри мерки, меѓутоа и ако се јават неколку илјади, летото треба да прекине. Помине, летото ќе прекине оваа пандемија. Така да мислам дека нема да бидат драстични загубите, ќе бидат тој процент што го вади Кореја, тоа е, мислам дека треба да биде преполовен од 0,4% од инфицираните, мислам дека реално ќе видите на крај дека ќе испадне најмногу 0,1%, тоа е доста вирулентно. И кога би се зеле сите овај инфицирани, не само конфирмираните, не само потврдените случаи. И најважното прашање за крај, дали треба да има доверба на граѓаните во здравствениот систем, подготвен ли е да го издржи она што може да ни се случи? Да, значи, јавноста може само да ни смета. Доволно имаме и на инфективната клиника, е солидна клиника во Скопје, има капацитет, инфективните одделенија, инфектолозите во Македонија, имаме солидни матични доктори кои, ако им се дадат добри препораки нели од клиниката и од комисијата за заштита од заразни заболувања, мислам дека многу солидно можеме да се справиме со секоја епидемија, па и со ова. Ние сме имале скоро имавме големи епидемии, некои епидемии не се ни разбра, некои имавме и закани. Ние имавме кога беше војната во Косово закани од вариола вера повторно. Имавме сомнителен случај, тоа го немам кажано, меѓутоа замислите ние да го од Косово ни го пратија како сомнителен за вариола вера во Скопје. Што доктор, би се одолу сериозни во јавноста би било притисок голем, да. Не, во светот, знаете што значи повторно да ни се појави вариола вера која ја сметаме за ерадицирана. И како изреагиравме ние на клиника, дежурниот што ја прими го прими како сомнителен за вариола така како што го пратија, имаше неколку сати. Јас бев во тоа време директор, викнав уште двајца доктори што виделе вариола, влеговме кај тој пациент и заклучивме дека се работи за менингококк на сепс. И ние ни воопшто ниту дигнавме паника, ниту го пријавивме понатаму, ниту го ова, и тоа се докажа дека е така и ние го здравевме тој пациент. Да, здравствениот систем... Имавме беснило, имавме туларемија, имавме грип, имавме закана повторно од хеморагични со тој импортиран случај, или така да... Инфектолозите, епидемиолозите се солидни, можат да се совладаат. Така, точно ли е тоа дека треба да се избегне да биде пикот во еден момент за да издржи системот? Да, тоа е добро да се... Меѓутоа, сакам еве да кажа, може би ке има влијание. Моје гледиште. Институтот за јавно здравје има премалце доктори. Имаме многу доктори солидни. Многу солидни доктори кои шетаат незапослени линии одат по Германија. Таму во моментот да запослите 50 солидни доктори, ќе спасите државата. Видите, тој институт контролира храна, контролира воздух, контролира вода, контролира пијалоци, контролира заразни заболувања, контролира незаразни заболувања, а се само неколку доктори. Значи, по мене, веднаш треба 30-тина солидни деца таму да се примат. И сите овие што се без работа и приватни специализации да си ги преземе државата, бидејќи медицината си е скапа. Ние сакаме со социјалистички методи, со фала докторе, со браво докторе, меѓутоа гледате дека квалитетниот кадар си оди и понатаму на крај ручекот ќе го плати пациентот.
Така. И на крај препорака граѓаните на што да внимаваат најмногу? Па, првин секој да се штити. Тоа е многу битно. Дали е ризична група или не, од било која инфекција. Нели, јас кој ќе видам дека некој кива и таму не влегувам и така натаму, или ќе му речам, или од било која, не само таа инфекција. Сега актуелна ни е коронавирусот, значи треба првин секој сам да се штити, второ, да се следат препораките, да се почитуваат препораките. Нашиве студенти да не без потреба постојано коментираат, даваат мислења, даваат совети, далеко се се уште од тоа да дадат релевантно мислење. Можат да споделат некое мислење на некој од професорите или најчесто и го прават тоа на Министерството за здравство и во ред е тоа да го споделат. Меѓутоа, луѓето ги гледаат како доктори веќе како се 5-6 години, они можат да влијат кај некои луѓе, тоа може да биде лошо со несакани ефекти, од една страна, од друга страна си преземаат одговорност, нели, ако некого нешто наведеш, а ти си тој, значи може да има влијание. Професор, ви благодарам, еве ова е можеби најкорисно студентите да внимаваат на ова и се разбира така да ги стекнуваат знењата и искуствата од релевантните извори. Ви благодарам уште еднаш за учеството во оваа наша емисија на Универзитетската телевизија, Универзитетското радио.